Мобилната единица за безбедност во сообраќајот при Министерството за внатрешни работи вчера и денеска спроведе засилена акциска контрола во областа на сообраќајот на територијата на Велес. Портпаролот на МВР Тони Ангеловски информираше дека вчера е санкциониран 91 возач, меѓу кои 11 за возење без возачка дозвола, 14 за возење на нерегистрирано возило, а санкционирани се и седум возила кои што вршат јавен превоз. И на територијата на СВР Велес, и на територијата на целата држава имаме зголемена дисциплина на возачите и следствено на тоа имаме значително намалување на бројот на сообраќајни незгоди, особено на оние со тешки последици. Споредено ноември 2020 година со ноември 2019 година, на територијата на целата држава има за 21% намален број на сообраќајни незгоди, за 36% намален број на загинати лица, за 75% намален број на загинати пешаци, а за 47% е намален бројот на сообраќајни незгоди со тешки телесни повреди. На територија на СВР Велес исто така имаме значително намалување, особено на бројката на сообраќајни незгоди со тешки телесни повреди, и тоа за 62%, а за 67% е намален бројот на загинати лица во сообраќајни незгоди. Засилените сообраќајни контроли продолжуваат и во наредните денови, но како што известуваат од МВР, засилени контроли ќе има и по повод новогодишните празници.